Денес во Виница се одбележа 17 годишнината од смртта на Кирчо Димитриов, еден од македонските бранители кои загинаа во воениот конфликт во Македонија во 2001 година. Денес да се потсетиме за херојството на нашиот сограѓанин, капетан Кирчо Димитриев, кој во 2001 година го даде животот за одбрана на нашата татковина. Организацијата на резервни офицери на Република Македонија им одаде почит на загинатите бранители пред спомен бистата на капетан Димитриов во Виница. Така, на 4 март, на преслапот Рамно, воено моторно возило на Армијата на Република Македонија нагазува на противтенковска мина. Во тој момент загинува капетан Кирчо Димитриов од Виница и војникот Дејан Екимовски од Куманово. Судбината сакала само 50 минути подоцна во реонот на караулата Делужици од снајперски истрел животот да го загуби војникот по договор Теодор Стојановски од Драчево, припадник на Единицата за специјални намени Шкорпиони. Кирчо имал 33 години, Дејан 26 години, а Теодор 24 години. Тие беа првите жртви херои на македонските безбедносни сили. Воениот конфликт во 2001 година траеше 9 месеци, а во него загинаа 75 бранители.